Полицијата сомничи полицаец од Струмица дека превезувал мигранти. Секторот за внатрешни работи Струмица до Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција Скопје поднесе кривична пријава против полициски службеник од Струмица поради постоење основано сомнение дека пријавениот сторил кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување. На 21.11.2019 година пријавениот превезувал лица мигранти од Сирија со патничко моторно возило Алфа Ромео и им изнудил парични средства за транспортот, при што од едно од нив зел две банкноти од по 50 евра, велејќи им дека истите нема да ги превезува и дека ќе ги симне од возилото додека не му дадат пари. При транспортот на мигрантите, пријавениот бил запрен од полициски службеници од Секторот за внатрешни работи во Струмица, при што мигрантите и пријавениот биле зафатени по претходно договорена акција за сузбивање на криумчарење на мигранти. Мигрантите биле пренесени во прифатниот транзитен центар Винојуг Гевгелија, каде се пријавени, а пријавениот им изнудил парични средства во висина од 100 евра. На предлог на Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција Скопје, на пријавениот полициски службеник му е одредена мерка притвор.